Со увозот на пченица од Србија, македонската пченица ќе остани по домовите, велат земјоделците од Бетолско до село Мусинци. Еве лично јас за мене ви кажувам дека еве пченица да позади мене во магазинот. Ми седи на околу 40-50 тона, а не сум само јас тој. Има тука многу земјоделци што и во селото му остана пченицата. И сега не нудат некоја цена никаква по 10 дена кој не може да ги потрошим ни да ги покрием ни тие трошковите. И затоа ова пченица да не стои. Со ова цена не ни одговара никако. Значи. Не покриваме нити трошковите, не може да ги покриеме. Дозволија увоз, значи ние сега треба да капиталираме овде, не? Да се мислиме како ќе живееме. А ако не произведуваме, вели, не лажа со субвенции, ведеме со субвенции, ќе останеме ние. Ајде, нека остани кој било дека нека работи, дека не се пченица и да ни ќе обстане со субвенции, нема шанси. За земјоделие со исклучиво треба малце поги да се рачуне и да се мисли, пошто ние водиме светка за цела држава, не само за нас. Ако ние не произведиме, државата пропаѓа, не? Во селото Мусинци беше и пратеничката Ленче Николовска, според која фактичката состојба на терен е загрижувачка, зашто пченицата не е откупена. Поради ефтиното увозно брашно, на милничарите препорачаната цена од министерот од 14 денари за килограм не им одговараше, па тие што откупуваа пченицата ја плаќаа од 9 до 11 денари за килограм. Голем дел од родот, земјоделците го дадоа на црно, на трговци од Албанија, затоа ја повикуваме владата. Наместо да сече ленти на однапред пропаднати инвестиции и министрите, наместо да ги ораат нивите на субрата Рој со позајмени трактори, да дојдат во Битолско и да се уверат во ситуацијата за која што зборуваме. Нека отидат во било кое село, нека влезат во било кој двор, ќе ги видат вреките со непродадена пченица и, за жал, очајот на земјоделците. Николовска вели дека треба интервентно да се откупат 10.000 тони пченица од индивидуалните земјоделци.